Низ ова проучување ќе се обидеме да го разбереме значењето на стиховите во 1 Петрова, 3 глава, 18 и 19 стих. За многумина, овие стихови се потврда дека после овој живот, човекот повторно живее некаде во некаква поинаква форма. Може да слуша, гледа, чувствува, делува, да се менува. Ако сакаме да ја разбереме пораката на библиските текстови и стихови, мораме да се придржуваме до одредени принципи за толкување. Во кој контекст е напишан одреден стих? Што повеќето стихови кажуваат за одредена тема? Каде се крие поентата на текстот кој го проучуваме? Библијата се толкува сама, стих со стих. Ова се само неколку основни принципи до кои треба да се придржуваме. А сега да го прочитаме текстот. Бидејќи Христос еднаш пострада за гревовите, праведниот за неправедните, за нас да не доведе кај Бог. Тој беше умртвен по тело, но оживеа преку духот. Со него отиде да им проповеда и на духовите кои беа в затвор, кои некогаш не се покорија во времето на Ное. Овие стихови некои ги толкуваат на следниот начин. Откако Христовото тело било положено во гробот, тој оживеал со својот дух и како дух отишол да им проповеда на луѓето од предпотопниот свет, кои се уште биле живи и во заробеништво. Како што рековме на почетокот, стих со стих се толкува, па затоа ќе прочитаме стихови од Римјаните, 8 глава. Но ако духот на оној што го воскресна Исус од мртвите живее во вас, тогаш оној што го воскресна Христос од мртвите, ќе ги оживотвори и вашите смртни тела преку својот дух. Овие стихови јасно и недвосмислено ни објаснуваат што значат стиховите од 1 Петрова, кога вели оживеа со духот. Тука не станува збор дека Исус, откако неговото тело било положено во гробот, оживеал како духовно битие. Туку дека духот го оживеал Христа, а тоа знаеме се случило во првиот ден од седмицата, недела. И дека тој исти дух, преку Ное, им проповедаше на предпотопните жители 120 години заробени во своите гревови. Бидејќи сите оние кои го отфрлаат духот, остануваат во робство на своите гревови и пороци, како вистински заробеници и робови. Сите оние што се водени од Божиот дух се синови Божји, зашто вие не примивте дух на робство. И така, можеме слободно да се поучиме дека Исус во саботата, како и сите останати починати, бил несвесен за својата состојба. Како што е запишано во книгата на проповедникот 9 глава, 5 стих, живите знаат дека ќе умрат, а мртвите ништо не знаат. А во неделата, рано наутро, Духот го буди Христос во нов живот, како Спасител на светот. Како сигурна гаранција за човечкиот род.